Хомосексуалците имаат право на заштита од дискриминација, беше темата на која денеска дебатира младите од Битола. Дебатата е дел од поголем проект кој се спроведува во 6 града меѓу кои Битола, а во рамките на кои младите се обучуваат за демократскиот систем, за младинските права и за слободата на говор и изразување. Интересно е тоа што иако млади луѓе значи навистина размислуваат позитивно во правец на заштита на човекови права и размислуваат за нешто што дури и кај нас во демократскиот систем некој што треба да го размислува не го размислува. Денеска се поделени во два тима, афирмативен и негативен. Афирмативниот ќе поддржува тезата, негативниот ќе негира и всушност тоа ќе се изложат ставовите и ќе се поттикне јавното размислување на оваа тема. Во земјава хомосексуалците биле дискриминирани, велат младите. Кај нас, како што сме сведоци, си уште не се бурат, меѓутоа се бурат преку неформални здруженија. Значи, не е дека искачаат толку јасно и гласно, како што тоа е случајот во Србија. Зошто е тоа така, навистина не знам. Меѓутоа, може би тоа е степенот на развиеност на демократија и така натам. Да, и како што знаеме, во Србија тие добија поддршката од председателот и од институциите, што значи дека имаат и некаква поддршка. Не знам колку тоа би го имало кај нас која би се случило. Во Русија, значи, не е дозволена гей парада, меѓутоа Европскиот суд за човекови права ги казни со 30.000 евра заради тоа. Кај нас си уште не е покренато прашањето за вакво нешто, така да мислам дека сме сепак чекор назад. Значи, не можеме да ги обвиниме само институциите, мораме малце вина да најдеме и кај самото движење. Покрај темата на која денеска се дебатираше, предложени били и други две теми. Младински активизам, дали младите се вклучени во донесување на одлуки, креирање на политики, дали се активни младите, дали се слуша нивниот глас. Потоа исто така имаше тема поврзана со слобода на говор, дали цензурата треба да биде дозволена, дали треба да биде забраната и така натам. Значи, всушност темите беа поврзани со сите она што они го учеа во текот на проектот. Проектот го реализираат НВО Инфоцентарот и Младинскиот образовен форум, а нивни локален партнер во Битола е Младинскиот културен центар.